Наставници од Шпанија го надблјудуваат образовниот процес во училиштето Страшо Пинџур во Карбинци. Тие се дел од Еразмус Плус проектот кој треба да го реализираат со училишта од Шпанија. Целта на нивната посета е наблюдување на три значајни аспекти во современото образование, тоа е инклузијата, примена на современа информатичка технологија и иновативни приоди. Во текот на слободните активности ја презентираме нашата култура, традиција, нашето културно и историско богатство. Од 15 до 19 април, наставниците ќе имаат можност да ги споделат нивните искуства, но и да ги запознаат активностите во рамки на училиштето кои ќе бидат пренесени во Шпанија. When we came back to Spain, we told of, we Кога ќе се вратиме во Шпанија, ќе го пренесеме целокупното наше искуство од овде и ќе го примениме во нашите училишта. Concept and different digital material that we know here. All things yesterday, they are explain us at inclusion. Вчера работевме на инклузијата која е поразлична од Шпанија. Денес учиме за информатичките технологии во современото образование. And we know the applications, but we are using different. По завршување на овој дел од проектот, следен чекор е посета на наставничкиот кадар од Основното училиште Страшо Пинџур во Шпанија.